Ние станеме сабајле за џезвето и за кафето се фаќаме. Они се за матиката фаќат. Грото е. Не е скапо. Како скап, бе, на ово жешко да работиш, па да донесеш тука да молиш некој да купи, не е скапо. Кој работи на ово време, па да дојде некој џабе да ни даде на нас? Не е за жалење. Штом сакате да седнеме на терасите, по ценка, колку ни, толку ни. Пазарот не е скап, немаме си пари. Ајде. Јас сум земјоделец човек, јас знам како се работи. И покрај жешкото време, пазарот во Штип и овој петок беше полн со луѓе кои ги полнеа торбите со свежо овошје и зеленчук. Купувачите едногласни, цените не се скапи, а кога ќе се види под какво сонце работат земјоделците, велат дека нивниот труд вреди многу повеќе. Од пиперки и патлиџани до праски и лубеници, на тезгите имаше од сѐ по нешто, а најголем интерес имаше за лубеницата, која носи разладување во овие топли денови. Не е скап, многу е ефтино. Сѐ е ефтино. Патлиџаните 30, компирот 30. Ние сакаме ќотек. Зема сѐ, леб зема, патлиџане, тако компир, кромид, што ми треба за дома. Не е скап, ефтин е пазар. Ќе патлиџанче, тоа си купиме. Сѐ се купи. На пример, пипер, патлиџани, крставички, праски. Тоа. Не, не е скап. Има и квалитет, има. Тоа за дома. Кромид, пипер, патлиџани, тоа. Не е скапо купе, жешко. Кој работи на ово време? Па да дојде некој џабе да ни даде на нас. Според продавачите, цените и овој петок остануваат прифатливи за купувачите, со богат избор на овошје и зеленчук по различни цени. Најголем интерес има за лубениците и дињите, бидејќи во овие топли денови граѓаните најчесто бараат начин да се разладат со свежо и сезонско овошје. Цените днеска се пристапачни за пазарување. Патлиџанот се движи 70 денара, има патлиџани 50 денара, имаме праски 60, имаме 80, имаме диња 50, имаме лубеница 40, имаме портокал 80 денара, црешите веќе не се интересни, 50 денара ги даваме, круша имаме 120, кајсија 120, да завртиме малку некај пиперо, лутио е 70, благио е 100 денара и благ имаме втора класа 40 денара, мармурите се стандардно 50 денара, мудите сега се намалени на 80 денара на кило, така да кромидите се 40, тиквичките 20. Овој петок ќе бараат лубеници. Да се освежат, жешко е. Сабајле имаме дадено пет-шест лубеници веќе. Да, наше производство, македонско. Блага, блага, и тоа со гаранција. Меѓу мирисот на свежите праски, пиперки и лубеници, и овој петок пазарот потсети дека зад секој плод стојат многу работа, пот и труд, но и желба на граѓаните да го поддржат домашното производство.